Македонци од сите страни на Балканот и од сите меридијани на светот денеска се собраа во подпелистерското село Црново, за да порачаат дека на овие простори границите ќе паднат со македонско единство. На 27-та традиционална погранична средба на етничките Македонци протерани од Грција, кои шест децении се борат за остварување на своите демократски права, со екзалтација им се обрати Никола Груевски, што е прво јавно обраќање досега на еден премиер на овие средби. Никој нема да може да го сопре тоа, никој нема да може да ги изнегира Македонците до тој степен, за да престанат да постојат или да престанат да се чувствуваат тоа што се. Колку повеќе ни притискаат, колку повеќе ни негираат, колку повеќе ни прават проблеми, сигурен сум дека македонштината повеќе ќе остане во сите нас. Македонија треба да биде подготвена за членство во НАТО и Европската Унија, зашто таму е местото каде што ќе бидеме држава без граници и каде што Македонците нема да се чувствуваат како граѓани од втор ред, рече Груевски. Со горчливи спомени од минатото, но со незгаснати надежи дека ќе ги посетат родните огништа и гробовите на своите предци, етничките Македонци протерани од Грција веруваат дека уцените од таму ќе престанат. Не може на нас да не услови да бидеме ние Грци по род, па да можеме да се вратиме. Ние сме Македонци, се родивме и Македонци ќе умреме. На македонско помирување и единство порача и од Виножито. Сите заедно, ако ние се обединиме, тогаш бидеме сигурни оти ќе победиме и ќе успееме, ќе отвориме границите. Од денешниот собир до меѓународните институции беше упатена резолуција за остварување на шестдецениските барања за враќање на нивните имоти во Грција. Пограничната средба заврши со општонародна веселба.